Повторно сме во пресцентарот во живо, како што најавивме, почнуваме со нашата мала мини панел дискусија која беше најавена уште вчера. Наш прв соговорник денеска ќе биде нашиот колега, пријател Драган Зелич од ГОНГ, светски позната организација која се занимава со изборното наблюдување и изборните системи. Една организација која подолго време е во комуникација со Цивил, ни даде една драгоцена експертска поддршка во текот на минатата и на оваа година. И денеска сме тука со Драган Зелич, кој е веќе неколку дена во Македонија. Тој тука не е сам, неколку наблюдувачи на ГОНГ се во составот на екипата на Цивил која е на теренот во овој момент. Меѓутоа, за денеска, за почеток на ова панел дискусија, би сакал да го запрашам нашиот уважен гостин, нашиот другар Драган, кои се твоите први впечатоци од првите пет часа на гласањето на овој изборен ден во Македонија? Што можеш да кажеш? Кои се тие твоите први впечатоци од овие пет часа? Прво, Жабире, ќе би захвалити на позиву. Дакле, лепо е поново бити у Македонији и захвалити твојој организацији Цивилу, дакле, свим твоим колегицама и колегама и проматрачима, проматрачицама на терену кои раде извртан и важан посао у заштити и развој демокрација и заштити људски права у Македонији. И надам се да ќе тако наставити. Оно што прво треба речи е да е изборни дан, да се избори празник демокрација и треба охрабрити и позвати све граѓанки и граѓани Македонија да искористе своје бирашко право. Дакле, тоа е важно, нитко не смее на нив утјецати, не смее бити страха. Дакле, важно е да озбилено размисле колико е нивов глас важен. Оно што смо до сада видели, дакле, тиеком јутра, на основу извештаја ваших проматрача и граѓана, су неке забринјавајуће информације. Постои могућност и оно што се показало да ће велики број граѓана и граѓанки Македоније остати без свог бирачког права иако желе гласати, јер напросто нису били у попису бирача када су дошли на бирачко место. То је прва ствар, а друга ствар је недопуштен и никако се не може оправдати притисак на pojedine promatrače Civila od strane pojedinih biračkih odbora koji su praktički prijetili pojedinim promatračima Civila i nisu im omogućili da normalno u skladu sa zakonom, sa svim pravilima promatraju izbore, izvještavaju o tim izborima. Dakle, to je u javnom interesu da javno zna kako izborni proces protiče u Македонији. Ти благодарам, Драган. За тие што во моментов се вклучуваат во пресцентарот на Цивил и на ГОНГ, да повториме информација дека имаме 20 случаи во кои нашите наблюдувачи беа попречувани во нивната работа. Во еден случај имаме партиски активисти кои се закануваа многу сериозно на нашиот наблюдувач, додека во голем број случаи се работи за попречување на работата на нашите наблюдувачи токму од избирачките одбори. Во еден случај наш наблюдувач е сопрен, неговото возило е сопрено од партиски активисти на одредена партија и тој мораше се повлече од тој реон, односно не беше во состојба да ги наблюдува избирачките места кои беа ставени во неговите насоки и рута. Ние, Драган, сме во екот на еден изборен, поточно во кулминативната точка на изборниот процес, нели, на денот на гласањето, кој за многумина беше надеж дека ќе се заврши политичката, тешката политичка криза во која се наоѓа Република Македонија подолго време. Во овој период многумина се надеваа дека ако ништо друго, овие избори ќе помогнат кон враќање на владењето на правото, на демократијата, дека човековите права ќе бидат почитувани во наредниот период, дека ова е една фаза, тешка фаза, низ која земјата поминува.
Дали можеш, бидејќи беше во комуникација со ЦИЛ, беше во контакт со информациите од Македонија и независно од нашата комуникација, дали можеш да фрлиш еден поглед на изминатите година, дена, година и повеќе, во кој се обидувавме да дојдеме до ситуација да имаме слободни избори? Како ќе го карактеризираш овој процес? Како политички, така и изборен? I Hrvatska i Makedonija su mlade demokracije, dakle imamo iskustva, evo sad već preko 20 godina i to je u nekakvom demokratskom razvoju nije baš dugačak period, iako se čini da je dugačak period. Međutim, i u Hrvatskoj naravno ima problema. Ono što se događalo u Makedoniji zadnju godinu, dvije, stvarno predstavlja veliku zabrinutost i to ne treba posebno objašnjavati građankama i građanima Makedonije, mislim da su na svojoj koži osjetili što se tu događalo. Dakle, proteklo razdoblje je bilo, nažalost, obilježeno teškom političkom krizom, međutim i u drugim zemljama postoje političke krize. Ovdje ta politička kriza se manifestira i kroz ozbiljne koruptivne slučajeve, dakle korupcije koje ima u Hrvatskoj, ali evo i u Makedoniji, ali isto tako teško stanje po pitanju slobode medija i novinara. Dakle, bez slobode medija i novinara nema ni društvenog razvoja, ni ekonomskog, ni političkog, građani neće moći živjeti bolje, jer naprosto se oni problemi ne otvaraju, dakle stavljaju se pod tepih, i ako mi ne govorimo o problemima, ako kritički ne propitujemo te stvari, a to rade i mediji, i novinari, ali i organizacije civilnog društva poput Civila, Mosta i drugih organizacija, bojim se da nijedno društvo ne može napredovati. Zato je ta politička kriza, ta nesloboda medija, okovanost medija, i u Hrvatskoj imamo problema s medijima, dovela do te velike političke krize, i ta politička kriza se na neki način onda mora jednostavno preliti i na izborni proces. I predizborno razdoblje je izborni dan. Na sreću, evo ovdje je predizborno razdoblje, kako sam čuo, zahvaljujući svim, dakle, osvještenosti, nekakvoj odgovornosti svih političkih stranaka i medija i organizacija civilnog društva protekla u nekoj mirnoj atmosferi, dakle, nije bilo nekakvih većih tenzija, ali evo ta politička kriza i ti problemi su se prenijeli i na izborni proces. Тоа значи дека според тебе, ако иако твојот вокабулар е очигледно многу умерен, што е, се разбира, со одвествува со моментот, со изборниот молк и со свечената атмосфера која би требало да преовладува во земјата на ден на избори, дали сепак можеш да кажеш дека си песимист во тоа дека политичкиот процес всушност не донесе до услови за слободни избори? Како, дали воопшто според тебе политичкиот процес, пржинскиот процес, договорите меѓу политичките партии, реформите во некои институции, дали обезбедија доволно услови за ние денес каде имаме слободни избори? Дакле, постоја могуќност да се избори због те политичке кризе, због непостојање тих минималних увјета, стално одгаѓају и стално одгаѓају. Меѓутим, не знам где би се онда то довело. Сада се некако, ево, dogodio to nekog suglasje gdje su svi zaključili da postoje ti neki minimalni uvjeti. Međutim, to nije dovoljno. Dakle, ok, postoje uvjeti, ali mi i dalje moramo paziti i njegovati tu krhku biljku, ako je mogu tako nazvati. Dakle, stalno je paziti da ne naiđe neki veliki propuh, da je zalijevamo. Dakle, moramo paziti na taj izborni proces. I dakle, kao što sam rekao, svi ti problemi iz političke krize su se prelijeli i na izborni proces. I tu možemo detaljnije reći komotno. Dakle, ono što mene zabrinjava je nedovoljna i slaba reakcija institucija. Građani Makedonije plaćaju te institucije, to ne smijete nikad zaboraviti, mi u Hrvatskoj to često zaboravljamo, plaćate te institucije da dobro obavljaju svoj posao, da vi ostvarite svoje biračko pravo bez ikakvog straha. Međutim, ono što se vidi je da su institucije, posebno neovisne institucije koje bi trebalo biti zakazale. Dakle, nevjerojatno je, dakle, neki dan ste imali preskonferenciju, nevjerojatno je da u DIK-u, u Državnoj izbornoj komisiji, ljudi kao da ne vide što se događa u stvarnosti. Dakle, njihov je posao da spriječe te probleme, da reagiraju ako ništa, da saslušaju što im kažu mediji, što im kažu udruge poput Civila i drugih udruga, međutim, vi nalazite tamo na zatvorena vrata, to je zabrinjavajuće. Ono što je i također zabrinjavajuće, gdje se pale crvene lampice, što je nedopustivo, je da postoji strah kod dijela građana. Dakle, strah da izraze svoju slobodnu volju na izborima. I zato je treba ohrabriti da se ne smije bojati nikog.
niko ih nema pravo zastrašivati, niko ih nema pravo ucjenjivati. Ako glasaš ili ne glasaš za mene ili za nekog drugog, da ćeš izgubiti posao ti i tvoja obitelj. Da ćete izgubiti nekakvu socijalnu pomoć. Ne, dakle, nitko nema pravo ucjenjivati građani, tu se radi o kaznenim djelima. To treba jasno reći i građani se ne smiju bojati. Tamo gdje postoji strah, tamo nema demokracije. Dobro, koga već je go spomena, Dik nije vo petok od imahme preskonferencija, tamo vo 13 časot, posle što odnesovme 104 slučaje na građanke i građani koji dobro gi dokumentiravme i pobaravme barem za njih da ima nekakvo rešenje vo Državnata izborna komisija da se vratat nazad na izbiračkiot spisok. Dori jedna členka na našата екипа која е овде денес во пресцентарот, нашата колешка која долги години наназад живе на истото место, гласа на истото избирачко место, пред три недели била на избирачкиот список во електронската верзија, утринава не можеше да ја заврши своја, да го исполни своето граѓанско право на глас, и исто така во Обштинската изборна комисија добива информација дека едноставно тие не можат ништо да направат. Значи, да те подсетам, ние по пресконференцијата, затоа има едно кратко видео на нашиот YouTube канал, на кој се наоѓа и ова сега, едноставно немаше никој во Државна изборна комисија. Така ни кажа портирот, тој исто така ни кажа дека архиварката не е тука и дека таму се само IT луѓето и тој. Така што ние немавме ситуација ни да земеме некаква потврда дека сме оставиле 104 случаи на кои добро ги документиравме, надвор од тие 600 и повеќе што само за 3 дена ги добивме, едноставно немаше кој да се потпише дека ние сме оставиле некаков материјал таму. Во таа смисла, Драган, каков остаток од ден не очекува денеска? Дај биде барем малку ти, малку позитивен и овој, ба, ево, то што знаеш. Ја покушувам пронаќи неке добре ствари. Ево, за сада е добра вијест да нема некаквих инцидената, озбилни да нема некаквог насилја, бар оно што ми дознаемо од ваши проматрача и граѓана кои вам се јављају, треба им захвалити наравно на ангажману. Меѓутим, само би се кратко вратио на Државну изборну комисију. Мислим, у свим земљама где би тако понашање Дика би се назвало бахатошчу стварно. Дакле, ја не знам дали су свјесни, дакле, тијела која проводе изборе, posebno Državne izborne komisije, moraju biti svjesni da time urušavaju povjerenje građana u izborni proces. Dakle, kada zatvorite vrata, automatski se javljaju nekakve sumnje. Vezano, ono što bih htio posebno također istaknuti je, dakle, da pojedini birači nisu u popisima birača. Dakle, ja znam da je tu bilo problema, da se pokušalo očistiti ti birački popisi. Međutim, očito su neki birači stradali, mi bi rekli u Hrvatskoj, pravi zdravi. Dakle, nisu se očistili fantomi, očito dovoljno, a oni ljudi koji žele glasati, koji nemaju strah, su došli na biračko mjesto i tamo nisu se mogli pronaći u popisima birača. U Hrvatskoj se također nekad događa da niste u popisu birača. E onda se omogući da odete u ured za opću upravu, u komisiju, u lokalnu, dobijete potvrdu i s tom potvrdom vratite se i glasate. Ovdje se možda isto tako moglo pronaći takvo rješenje. Ama i postoji takvo rješenje. I postoji takvo rješenje. Onda Dik bi trebao i tekako podhitno objasniti zašto pojedini građani ne mogu ostvariti svoje ustavom zajamčeno pravo. Dakle, političko pravo glasanja je najvažnije političko pravo. I Dik i nadležne institucije moraju podhitno objasniti zašto se tim ljudima nije omogućilo glasanje danas. Dakle, to je jedna stvar, a druga stvar je, dakle, to zastrašivanje i ucjenjivanje. Ja razumijem da političke stranke moraju provoditi kampanju, ali tu kampanju ne smiju provoditi danas. Dakle, danas je izborna šutnja. Izborna šutnja nije bez veze, posebno u ovakvim političkim okolnostima, i molim, evo, pozivam sve stranke da svojim aktivistima ispred biračkih odbora, ako ih ima puno, kažu da ne smiju agitirati
i uznemiravati birače, dakle da ih se nagovara i ucjenjuje, zastrašuje da glasaju ili ne glasaju. Dakle, tu je jedna tanka linija koja se ne smije preći i birači moraju imati takve uvjete da mogu izraziti svoju slobodnu volju kako bi onda rezultat izbora održavao tu slobodnu volju birača. Ako nema te slobodne volje, onda možemo razgovarati o rezultatu. Ti blagoram, Dragan, ova beja na vistina dobri, seriozni, dlaboki konstataciji se razbira i poraki od imeto na Civil Centar za sloboda, kako što i moj od kolega od GONG soopšti, deneska ne sme da se vrši propaganda. Jednostavno, do sekoj čovjek vo Republika Makedonija, do sekoj građanin i građanka, možeme da apelirame, morame da apelirame da bidat sovesni i svesni za toa vo kakva situacija se naođa zemljata i deka toa može da reflektira negativno i na иднината и на земјата, а се разбира и на секој од нас поединечно. Затоа ги замолуваме, апелираме, бараме до политичките лидери да испратат пораки до своите партиски активисти да престанат со притисокот врз гласачите и нека ги остават да гласаат слободно според своја волја. Ако не успеале досега да направат доволно во своите пропаганди, тогаш нека ги остават овие неколку часа да го направат тоа што треба или можат да го направат како слободни граѓанки и граѓани. Još bi samo jednu stvar, u izbornom procesu na izborni dan su vrlo važni birački odbori. Ja sam uvjeren da u Makedoniji kao i u drugim zemljama veliki broj biračkih odbora i članova biračkih odbora vrlo dobro i savjesno u skladu sa zakonom provode izbore i pomažu biračima. Ja se nadam da će to biti u Makedoniji. Međutim, evo, apeliramo na sve biračke odbore da ozbiljno stvarno shvate svoj posao i uče od tih dobrih biračkih odbora i da se ne opuštaju u avanture, to mi u Hrvatskoj stalno govorimo, da se ne opuštaju u avanture kršenja zakona. A posebno kada bude onaj proces brojanja glasova, nakon što se zatvori biračko mjesto. Njihov je posao da se strogo drže procedure, da omoguće promatračima u skladu s pravilima za promatrače promatranje izbora, normalno promatranje izbora i da ne rade nikakve manipulacije, jer ako se rade manipulacije, to se radi na biračkim mjestima, tu se radi o kaznenim djelima i ako netko to upusti se u takvu avanturu, očekujem da ih se, da se istraži i da se sankcioniraju takve stvari i da se ne ponavljaju na svim budućim izborima. Blagodaram, Dragan, na ova posljedna poenta i poraka do нашите сограѓанки и сограѓани. Ние повторно ќе се вратиме во пресцентарот во живо за помалку 40 на минути. Ќе го пробиеме малку терминот закажан во 13 часот, бидејќи очекуваме и доаѓање на нови информации. Аналитичкиот тим работи со полна пареа, се разбира и новинарки и новинари се најавија дека ќе дојдат овде во пресцентарот во хотел Сити Парк, така што веројатно ќе одржиме пресконференција во 13 часот и 15-20 минути. До тогаш имајте на ум, Македонија има уште помалку од 7 часа да покаже дека сепак е демократска држава, демократска земја и апелираме до сите поединци и групи во оваа земја да се придржуваат до изборниот законник и да го почитуваат правото на секој човек да гласа.